Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Сите почетоци за поинакво општество тргнуваат од таму и дека доколку се вратат различностите во клупа и доколку таму нема поделби, доколку дозволиме да се учат повеќе јазици, така подобро ќе го запознаеме светот околу нас. Вака, лично не сум, најверојатно не се движам во такви кругови, па да чувствувам многу големи поделби и многу големи разлики, или, бидејќи, нели, нормално сите сами си го бираме кругот на луѓе. Сметам дека дел од нив се политички наметнати и дека тоа ги прави разликите да бидат негативни, а не позитивни, дека мора да се смени начинот на кој што се зборува за разликите, дека тие се всушност наша најголема доблест и предност во светот. Бидејќи е предност да живееш во мултикултурно општество, значи предност е да имаш најразлични, килимот да ти биде од најразлични шари. И сметам дека само преку образование може да го смениме тоа за генерациите што иде. Со учење јазикот, сметам дека мора да се учат сите јазици што се присутни кај нас, бидејќи тоа е таа јазичната бариера, мора на некој начин да се скрши. И мислам дека сме на добар пат тоа да го смениме. Одбирам да верувам така, бидејќи сакам да живеам во таква средина, сакам моите деца утре да не мора да им објаснувам, да не мора да го зборуваме ова, бидејќи се надевам дека тоа ќе биде наша доблест. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.